Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, го гледате ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски јазик, а со вас во оваа емисија ќе биде Јулија Велковска. Во Вашингтон изложба на фотографии од земите од Западниот Балкан, но најпрвен затегнатост на релација Конгрес-Бела куќа. Комисија на Представничкиот дом го зеде на одговорност државниот обвинител Ерик Холдер за непочитување на Конгресот. Зошто? Од следните вести. Комисијата гласаше откако Холдер не ги предаде документите за неуспешната операција на одделот за борба против трговијата со дрогата, во која федерални агенти дозволиле оружје да биде прошверцувано во Мексико, во надеж дека тоа ќе доведе до апсење на трговците со оружје. Но агентите ја загубиле трагата на ова оружје и подоцна две парчиња биле употребени во убиство на американски пограничен агент. Комисијата гласаше по партиски линии, 23 републиканци за, 17 демократи против. Предходно, председателот Барак Обама се повика на своето извршно властување да не објавува дел од документацијата за случајот. Представнички дом во полн состав ке расправа за случајот наредната недела, но постојат мали изгледи оти Холдер ке се соочи со кривично обвинение. Американската Централна банка ја коригираше својата прогноза за економскиот раст и невработеността од пред два месеца. Федералните резерви сега очекуваат економијата да нарасне за максимум 2,4% годинава, за половина процент помалку од предходната проценка, а невработеноста да остане висока, околу 8,2% и постепено да опаѓа во наредните две години. Топлотен бран уште на самиот почеток на летото во САД. Денес се очекуваат рекордно високи температури на источниот брег во Вашингтон, Чикаго и Њујорк. А од Холивуд, филмската индустрија се чини ќе снима се што би привлекло гледачи. Абрахам Линкон, ловец на вампири. Ова е темата на најновиот трилер за оваа летна филмска сезона. Во него, ни помалку ни повеќе, поранешниот председател открива дека вампирите планираат да ги освојат САД и се бори против нив. На Балканот да не се гледа само како на место каде имало бројни крвопролевања, туку и на интересна туристичка дестинација. Ова е идејата на изложбата на фотографии од земите од Западниот Балкан на неколку локации неделава овде во Вашингтон. Од плоштад отвара го Вест во Вашингтон, извеште на Јане Бојаджиевски. Мостар, Шарпланина, Чеджилница во Тирана, Галичка свадба, Златибор. Фотографиите што ве оставаат без див се дел од проектот во кој учествуваат 6 балкански земји, поддржан од USAID и регионалната иницијатива за конкурентност, заменување на перцепцијата за регионот. Туристичките патувања се значен сегмент за меѓусебно запознавање на нациите. Западниот Балкан има што да понуди на американските туристи, повлече во разговорот за гласот на Америка. Филип Стојанович, регионалниот директор на иницијативата. The region needs to be a region. For the United States, регионот треба да се промовира како регион. За САД нема само една земја која е интересна, затоа што се многу мали. Регионот се натпреварува за привлекување странски туристи со Блискиот Исток, Југоисточна Азија, и треба да почне да се работува за да се продаде како интересна дестинација за странци. Джим Дион е менеджер за одржлив туризам при National Geographic, која исто така даде поддршка на изложбата. Целта на проектот е да се вклучат жителите од Западниот Балкан во заштитата на природните богатства преку одржлив туризам, како и да ги споделат автентичните локации и да направат заедничка интернет страница преку која американците ќе ги планираат своите патувања во регионот. Проектот го поддржува и македонскиот амбасадор во САД Зоран Јолевски. Ова е еден од првите чекори кои што го правиме за промоција на Македонија и за другите земји од регионот, за како туристичка дестинација во Соединетите Американски држави. Ние во овој момент контактираме поголем број на тур оператори, на кои што ги објаснуваме можностите за поминување на одмор во Македонија. Организаторите велат дека преку една ваква изложба на фотографии од Западниот Балкан, од секоја земја одделно, има цел да ја потикне љубопитноста на американските туристи. Конечно, да почнат да го посетуваат регионот, со сите убавени кои ги нуди. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Вашингтон.
А во продолжение на серијата за малите бизниси во САД и како остануваат во живот под налетот на големите корпорации, аптеката Морган во Вашингтон постои веќе 100 години. Покрај економските превирања, оваа мала семена аптека нуди не само лекови, туку и подсетување на старите добри времења. Враќање во времето, од амбалажата на лековите, па се до оригиналните полици од отворањето во 1912. Фармацевтот Бери Дојчман ја купил аптеката Морган пред 20 години. Штом некој прв пат ќе влезе, местото го пленува и доаѓа повторно. Сандра Шугар доаѓа со години. Носталгија, веднаш кога ќе влезете. Тони Стивенс говори за специјалната поврзаност. Вработените се услужливи, имате чувство дека се дел од вашето семејство. Некои муштерии ги обожаваат денешните производи во старомодно пакување. Тука може да најдете дел од детството. Дедовиот боров сапун. Бројот на независните мали аптеки во САД опаѓа. Според Националното здружение на фармацевти, во моментов има околу 20.000 такви аптеки. Двојно помалку од пред 20 години. Нив ги заменуваат синџири на аптеки и супермаркети на големите компании. Но Аби Грифин вели дека таквите синџир продавници немаат ништо лично во себе и токму затоа доаѓа во Морган. Персоналот е пријателски настроен и имам доверба во него. И покрај конкуренцијата од големите, Дојчман нема намера да се пензионира. Larry, how are you? I have the most wonderful clientele in the world. Имам најдобри муштерии на светот. Ќе останам тука се додека може. А во наредниот Newsflash уште еден од серијата прилози за малите бизниси во САД. Продавница за железарија. Не мора да бидете голем за да успеете. Гледајте следната емисија. Муштериите на прво место. Трета генерација на едно семејство одржува продавница за железарија. Гледајте наредната емисија. Тоа е се за денеска. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на Македонски, а со вас беше Јулија Велковска. За се останато ве покануваме да појдете на нашата интернет страница glasnaamerika.com, а станете наш пријател и на Facebook. Ви благодарам на вниманието, имате пријатна вечер и гледајте на утре.